По завршувањето на гласањето на вонредните внатрепартиски избори за претседател на Социјалдемократскиот сојуз, Централната изборна комисија со задоволство констатираше дека имаме кредибилен и демократски процес за избор на претседател на Социјалдемократскиот сојуз. Гласањето и целиот процес се одвиваа непречено и мирно, во фер и демократска атмосфера. Од вкупно запишаните во избирачкиот список за избор на претседател на Социјалдемократскиот сојуз до 19:45 минути часот се излезени 12.608 или 54% од запишаните. Сите 77 избирачки места беа отворени и општинските изборни комисии го спроведоа согласно правилниците донесени од Централниот одбор и одредбите на статутот на партијата. Во општинска Студеничани е констатирано дека предвреме е затворено избирачкото место од страна на општинската изборна комисија и поради тоа Централната изборна комисија одлучи да го поништи гласањето. Вкупно акредитирани во општинската организација на Студеничани се 66 гласачи, а до моментот на затварање на избирачкото место гласале 51 гласач, со тоа што констатирано е дека ова бројка нема да влие на конечниот резултат. Констатиран е прекин на гласањето и во општина Гевгелија од 10 минути поради кршење на избирачката кутија од страна на член на Социјалдемократскиот сојуз. Извршена е замена на кутијата и гласањето е продолжено во најдобар ред. Прифатени се приговори во 6 општински организации на 7 членови кои им се овозможи гласање иако не бе во избирачкиот список. Затоа што по проверката во системот се констатира дека истите, овие членови, се акредитирале и се регистрирале во системот за активна регистрација. Вкупно 44 членови од 9 различни општини доставија пријава до Централната изборна комисија да им биде овозможено да можат да гласаат. Овие приговори се одбирани поради тоа што по проверка во системот се констатираше дека не се акредитирани преку активна регистрација и не доставиле образец за активна регистрација во нивната општинска организација. Сите овие примери кои што ги наведовме се значителни и немаат речиси никакво влијание на целиот процес, но во името на транспарентноста и информирањето на членовите и на јавноста, одлучи Централната изборна комисија да ги соопшти. Упатуваме благодарност во името на Централната изборна комисија за сите оние кои беа дел од овој процес за успешно и демократски процес спроведен на внатрепартиските избори во Социјалдемократскиот сојуз. По завршување на обработката на податоците во 77 избирачки места Централната изборна комисија ќе ги соопшти конечните резултати. Повелете. Дали може би гласаше поранешниот председател Зоран Заев и може Дранко Црвенковски на избори? Во моментов не можам да ви кажам, бидејќи јас немам увид во списокот кој гласал. Тоа можете да прашате во општинската изборна комисија во Струмица или во Центар. Кажете дека околу 12.000, нешто повеќе од 12.000. 12.608 до 19 часот и 45 минути. Но пријавени нели беа нешто над 23.000. Имате ли можеби информации што е со оваа разлика од бројка што можеби не излегла на гласање? Не можам да кажам, активно регистрираните членови кои се пријавиле онлайн или преку општинската организација биле ставени на избирачки список согласно правилниците. Бројката на излезноста е зависит од самите членови колку појавиле денесите, биле во можност или не биле во можност, меѓутоа не влијае никаков процент од запишаните излезноста на изборот на претседателот.